Евро, евро и долари, кој ли ќе ми ги подари? Евровизиско жетонче, едно бонче, милионче. Знам дека ме пратите вие, што свирите вакви стил, нема му текни на некој да слушнам песна негде направена, ќе ве скинам наместо. Да ми ја свирите овде по свадби на Бајро, ќе ве скинам, живи очи ви кажам. Во денешната епизода ќе се потсетиме на ен тон хитои што биле на Евровизија некога. Кога? Одма после шпица. Ноќеска нек ме разбие црно тиквешко, црно тиквешко, кој не сака, тој не знае што е најтешко, црно тиквешко. Црно, црно тиквешко. Песниште. Има многу хитои што биле на Евровизија. Имаме многу наши песни што иако таму не направиле куј знае шо, кај нас се останати хитои, кој ова, на пример, што ми ја бараат ден денес на свири. И некако ептен складно беше да почнеме со првата македонска песна што има ојдено таму. Што не значи дека нема да ја свириме и втората. Пошто колку и да се смееме ние, песната си остана хит и денес ја знаат луѓе. Која е та песна, ќе речиш, која беше втора? Сега ќе ти кажам. 100% те љубам, 100% е да, и надеж да губам, јас немам намера. 100% те љубам, 100% е да. И пак ќе ти речам, ба јас сум упорна, ко бајадера, сладок е, сладок е, сладок жими се. А кога ќе те погледне, дали е случајно ил не, вечерва ќе го освојам, на ухце ќе му дошепнам. За да го потсетам. Таја беше линијата. И онака басовито ќе потсе. Модерни времиња, батуле. Уште Backstreet Boys не знаеа дали се бенд, ние ги имавме Backstreet Boys женските. И како сакаш речи, сите ја памтат песната. Дури англиска верзија имаш. I love you 100%, yes I do. И појма си немам на таму шо вели. Англискиот слабо, слабо англиски. Е, сега, пошто не сум човек што прави концепти многу. Сега ќе пееме песни што биле хитои, што мене рандом ќе ми текнат. Сигурно нема ми текнат сите што биле хитои, ама тие некои од времињата што биле, дали победили или не, небитно, ќе ги маним. Е, сега, една од песните што ми се вртат во глата нон-стоп кога се спомне Евровизија, е, верувале или не, нашиот јужен сосед со песната You Are the One, You're My Number One. Тоа одеше вака. You're my lover. Уствари, чекај, да не пееше You're my lover, да пееше You're my lover, undercover. You're my secret passion and I have no other. Say you miss me, come and kiss me. Take me up to heaven and you won't regret it. Сега што му вика? You are the one, you're my number one, the only treasure I'll ever have. You are the one, you're my number one. Anything for you, 'cause you're the one I love. You're my lover. Чочеци, батуле. Undercover, са, са. Појма немам како се акордите. Иначе, 99,9% од овие ги немам никогаш во животот свирено, ова само што ми текнува од меморија. Така што ги луфнам акордите сигурно негде, не ми замервај. Ако ништо друго, баре сукниче не носам. Шала настрана, одлично песна. Не знам оте, ама стално кога се спомне Евровизија, ми текнува на оваа песна, ми текнува на Руслана на времето, на Турците што беа бендот, не знам дали победија тие, ама топ песни. Че да ми текни како бе. Пам, пам, пара, пам, пара, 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 пам. Пара, ра, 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 така некако беше песната, та, ра, та. Пам, ба, ба, ба. Oh, coming up, coming up, coming up now. What you doing, what you waiting for? Oh, you got to push it, break it, rush it. Don't ever let life pass you by. Шеф, и текстот не го знам. You say it, but don't feel it. What you saying has no meaning. Don't hide your soul. For real, I'm for real. Come on up. I wanna bring you up. I wanna bring you up. I wanna bring you up. I wanna bring you. Do you up, do you I? Up. I wanna bring you up, up. I wanna bring you up, up, ba, da, ba. Одлично песниче. Не се сеќавам дали тепа, ама требаше да тепа, оти партали е песна. Сега како беше таа од Руслана да ми текне. Па изгледа два акорди е целата. Just maybe I'm crazy. The world spins round and round and шигирикита, шигирикитанде, шигирикита, шигирикитанде. Изузето наше имаше вакво песнуле. Ајде, ајде, чингрлака чикица, чингрлака чикица. Ајде, ајде, чингрлака чикица, чингрлака. Требало Сузето да пушти, јас не знам што си играм игра. Пушти ја Сузето таму, ај со среќа дено. Да возивате публика. Се жумуве ли натаму? I want you to want me as I dance round and round and ајде ме збуни. Чингрлака, чингр, чингрлака, чикица. Forever and ever, go, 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 I dance. Абе, убави песничиња, немам да весели, да возат, да акнат публиката од земја, ме сваќа. Не значи дека не можат и бавни песни да акнат публиката од земја. Пример. Молитва као жар на моим уснама је. Молитва место речи само името је. Небо знам, баш као ја, колико пута сам поновила то. Небо знам, баш као ја, да е име твоје моја едина молитва. Песниш, да ми е страв цела, не е за пеење таа. Ама Србите стално има љубови песничиња за пеење. Е, пример, Жељко. Лане моје ових дана више и не тугујем. Питам само дал си сама, људе које не чујем. Лане моје ноќас крени, није важно било с ким. Нађи неког налик мени, да те барем не волим, да те више не волим. Одлично песни. Тро не сум во форма периодов, ама одлично песни. А та година мислам дека беше и Тоше наш со Ангел си ти. Ангел си ти, јас пеам за тебе. Ангел си ти, те чувам во себе. Ангел си ти, кој само за мене може да запре и време. Така некако беа акорди. Одамна беше кој ќе ги памтам. Исто така хит невиден беше Верка Сердучка. Не знам дали победи, ама беше. Ја памтите песната? Зибен, зибен, алулу, зибен, зибен, ein, zwei, зибен, зибен, алулу, ein, zwei, drei. Песен! Што мислите вие, тие сукничината од сега се? Не се бе, бату. Одамна се тие, само што сега многу залет имат земено, иначе порано така како ке шубе да му беше, не? Што мислите вие, само годинава имаме маж со сукниче што е победник? Не бе, батуле. Ами ко тепа Кончита од Австрија, маж со бради, со чуда, со фустанче. Но не фустанче, батуле, хаљина свечена. Со најмалцу употребуваната фраза на Евровизија воопшто. Rise from the ashes like a phoenix. Така му се викаше и песната некако. Што ќе беше то Феникси, човеч? Кој ојде на Евровизија, Феникс се на. И за песната како му беше не пам. Ма битно брадулчето, фустанчето, то. Де што влезе таму дури победи. Што значи така гледано од претходниве набројани искуства. Јас изгледа не требаше Супермен костум, требаше друг костум да клам, некој со сукниче, со хајлинче, со нешто. А тој филм, бога ми, не го гледат. Знам дека има некои луѓе што се изгорени да го видат, не го гледате тој филм. Јас да ви кажам, што Супермен ќе биде тој со сукни. Ами ги летнината сцената, после што поглед ќе биде тој одоздол? Срамота е, деца гледат по телевизија. Некој онај командо што му излезе, не знам од која земја беше та, да го крие камерата таму. Срамотилуц, да си се засрами. И знаеш како? Можда Супермен не ојде на Евровизија, ама на оваа емисија ќе оди. Сакал ти или не? Кој те праша, бе, бату? Кој? Е, два, три. I can walk, I can talk, I can move, I can go, I can fly, I can try. Move like this, blah, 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 blah. I can make you desire, yes, I can jump in the fire. I can play with my money, yes, I can play with your body. Boom, boom, bang, I can bang, bang, boom. I can drink, drink, think, I can do everything. Освен да клам сукниче. 'Cause I'm a Superman. Superman. Се рачунај тука, скокаме, рипаме нешто, јас сукниче да имам, шо поглед ќе биде тој? 'Cause I'm a Superman. Superman. 'Cause I'm a Superman. А, така. И тука можам да ви речам фала ви на сниманокото. Мислам дека доста е од евровизиските хитчиња, има уште многу. Ако вие мислите дека не е доста, кажете, јас ќе направам уште една, не е проблем. Ако љуфнав некое песниче, ако нешто, она, попрајте ме слободно. Ако има простор, ќе направиме уште една ваква епизода, не е проблем. Само вие кажете, вашата желба е моја заповед. Освен ако ме терате сукна да клам, тогаш вашата желба може заедно со вас да оди негде таму, да се однеси, да речам, по култура. Може? Може. А сега имајте убав викенд, се гледаме понеделник. Поздрав!